Патната мрежа во источниот регион се рехабилитира и се гради нова, што значително ја зголемува безбедноста во сообраќајот, изјави денес министерот за транспорт и врски Благој Бочварски. Само ќе споменам неколку патни правци. Еве, експресниот пат Штип — Радовиш, 64 милиони евра. Санираме огромен број на црни точки на овој патен правец кои што ги имавме во минатото, а денеска веќе се возиме по нов, модерен и безбеден пат. Или експресниот пат Штип — Кочани, кој што треба да заврши оваа година, каде што исто така големиот број на возила, земјоделска механизација, кој што излегуваше и пристапуваше кон регионалните патишта, веќе со овој експресен пат тој проблем е решен. Голем број на населени места се избегнуваат со овој експресен пат и голем број на црни точки се санираат. Идентично на домашните, на модернизација се работи и на меѓународните делници, вери директорот на Јавното претпријатие за државни патишта Ејуп Рустеми. Продолжуваме со модернизација на патарините и во коридорот 8, каде што се очекуваат сите да почнеме со работа од март ова следната година и очекуваме до крајот на годината и коридорот 8 да биде целосно модернизиран, тоа значи со електронско плаќање да ги имам и коридор 8. Сѐ во ова, според министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски, спасува животи. Како пример ќе наведам дека 2013 година на ниво на државата сме имале 198 жртви во сообраќајни незгоди. 2021 година ја завршивме со 116. Оваа година очекуваме дека би можела да заврши со двоцифрена бројка. Овие анализи и согледувања беа изнесени на денешната меѓународна работилница за безбедност во сообраќајот, што се одржа во Скопје.